Таф Македонија беше домаќин на српски туристички блогер со цел да го промовира Охрид како дестинација за патување меѓу српската популација на Балканот. Во завршна фаза проектот за побрз транспорт на граничниот Премин Кјафасан. Обрасната со висока трева површината помеѓу музичкото и архивот на туристичка, граѓаните реагираат. 7 лица се стекна со сертификати по четвртиот циклус од обуките за негувател-негувателки на стари лица и лица со попреченост. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 27 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.